Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Одработивте одличен турнир, завршивте со три бода за пренесување во следната фаза. Очекувавте ли дека ќе биде вака на крајот од овој дел? Тоа е, дојдовме ко без очекување некои, кажав неколку пати, сакавме да одиме чекор по чекор, да не се летаме. Три бода е супер, можевме четири да носиме, што ќе беше уште подобро, но тоа е спортот. За сега ситуацијата е одлична. Играме добро, се надам дека ќе продолжиме така. Има ли ваква атмосфера досега во репрезентацијата? Абе, во репрезентација секогаш имало атмосфера. Дали било на тоа ниво како што е сега? Кога ќе повторам пак, секогаш имало атмосфера, кој да бил селектор, играчите сме тие, сме заедно цело време. Атмосферата никогаш не било проблем. Познати се добро следните ривали, Шпанија, Чешка, па на крајот Данска. Што може да очекуваме на овие три средби? Се надам дека ќе продолжиме да играме борбено како до сега. Противниците ни се познати, сме играле со сите многу пати. Со Чешка скоро секоја година играме, претходната година игравме со Шпанија. Данска, еден од фаворитите, но изгуби од Чешка. Искрено не сме ги гледале, не сме се спремале за нив. Ќе видиме. Каде е нашата шанса, односно што е она што може да го понудиме ново во продолжение? Борбеноста или имаме уште нешто дополнително како квалитет? Ново дури не би сакал. Сакам да продолжим исто како до сега, ако се отвори некоја шанса да ја искористиме.